I don't want to prejudge the discussions which we continue and which we start actually now. Our position as far as Austria is concerned is very clear. We believe that both countries, North Macedonia and Albania, should have a green light in Brussels and should be able to open accession negotiations. Прво, ние имаме државен интерес соседна Албанија исто да направи чекор напред. Ние сме добри соседи, тоа е добро за нас, се разбира пред се за Тирана, меѓутоа добро и за вкупната атмосфера и геополитичка ситуација на Балканот. Второ, процесот на пристапување е процес што е фокусиран на индивидуални постигнувања. И ако правите групи од земји, се руши логиката на условеност на процесот. И трето, најдобрата опција за нас е двете да одиме напред, меѓутоа не смееме да дозволиме една да биде жртва на другата. Значи, два е подобро од една, меѓутоа една е подобро од нула, што е, се разбира, неуспех и за самата и може да ја сруши и самата политика на проширување на Европската Унија. Тоа ни е ставот.